Венко, така нереформиран, инструментализиран, одработува за својот вистински лидер, а другиот коалиционен партнер, Али, дели историски лекции, кажува неповрзани работи, човек не може да се изначуди на кое дереџе спаднаа луѓево. И додека Венко и Али, така нереформирани, се последниот бастион на она што претставува криминал и корупција во Македонија, под нивно владеење, сѐ помалку ја има. Јас нема да му одговорам на Али со неговата реторика, иако тој тоа го сака. Тој моли Бога да му одговорам на неговото национал-романтичарско изразување, на неговата национал-романтичарска реторика. Јас на народот нема да му кажувам басни, туку ќе зборувам за реалноста. Само ќе прочитам факти. И доволно е тие факти да зборуваат сами по себе за неговото повеќе од дведецениско учествување во владата. Додека тој говори за приказни, јас говорам за она што се вели сурова реалност. За една деценија има 27.000 помалку ученици во Македонија.